Во просек за 11% се зголемуваат ученичките стипендии кои ќе се исплаќаат од почетокот на новата учебна година. Со владината одлука која е донесена во понеделникот, наместо досегашните од 2200 до 2970 денари на месечно ниво, учениците ќе добиваат стипендија во висина од 3500 денари. Вкупниот годишен износ што ќе се распределува за оваа намена од речиси 87 милиони денари се зголемува на 97,8 милиони денари, а ќе бидат опфатени 3100 ученици. Оние кои што одлуки се донесоа на минатата владина седница, сега се преточуваат во конкурси и си продолжува аплицирањето електронски. Јас би ги повикала сите, заради тоа што сме во период на ковид, да можеме да имаме полесен пристап до овие стипендии, да ги отворат веб страниците на Министерството, euslugi.mon.gov.mk, каде што сите образци за аплицирање ќе бидат поставени таму и ќе може да си аплицираат и да ги добијат понатаму.